Општина Василево изминатиот период даваше голема поддршка на ваквиот начин на комуникација помеѓу релевантните фактори, односно тоа се СВР Струмица, Сектор за превенција, Дирекција за заштита и спасување, Центар за управување со кризи, територијалната противпожарна заштита и она што значи соработка помеѓу сите тие институции и соработката со локалната самоуправа за непосредно решавање на сите проблеми кои ги тиштат граѓаните, односно она што зависи од нас и што можеме превентивно да делуваме. Оваа соработка и понатаму ќе продолжи, се со цел за подобрување на начинот на живеење на сите граѓани на нашата територија и она што е симптоматично, односно она што ни претстои, тоа е летниот период, период кога руралните средини, односно населените места кои гравитираат према планинските подрачја или се блиску до планинските подрачја за заштита од пожари. Можеби во изминатиот период имавме малку и среќа околу временските, односно климатските услови кои ни беа и тоа беше сведено на минимум. Јас се надевам дека и во иднина, како резултат на добрата соработка, како резултат на превенцијата, превентивното делување за спасување од вакви несакани последици, ќе вроди со плод, односно тие пожари, односно сите штети кои беа правени во изминатиот период, без разлика дали беа предизвикани од човечки фактор или од друг фактор, ќе бидат сведени на минимум. Соработката со СВР Струмица, Советот за превенција и формирањето на советодавните групи и натаму ќе продолжи на нашата територија. Ние активно ќе се вклучуваме во сите тие процеси, се со цел подобрување на условите на живеење на сите граѓани на нашата територија. Една од битните фактори за кои се сведе сите оние предизвикани несакани последици беа сведени на минимум беше и соработката со граѓаните, односно комуникацијата, непосредните контакти со сите граѓани и состаноците со местните заедници на кои беше иницирано токму она, заштитата на животната средина, односно да го чуваме она што го имаме околу нас, заради подобрување на сите услови кои значат подобар живот за сите наши граѓани. Превенцијата е еден од најбитните фактори за делување, затоа што најдобро е да се делува превентивно, отколку потоа да се пресметуваат сите оние видови на штети кои се предизвикани од самите последици, без разлика дали се од луѓе кои се невнимателни, овие штети зависат од човечкиот фактор или не зависат од човечкиот фактор. Значи, пред се би сакал да се заблагодарам на градоначалникот што го свика Локалниот совет за превенција, каде што можеме да укажеме на соработката на полицијата со локалната самоуправа и каде што навистина локалната самоуправа дава допринос по однос на решавање на одредени проблеми кои се заеднички проблеми. Така да што градоначалникот, Локалниот совет за превенција може да го искористи како алатка, да ги повика сите надлежни институции, секој во својот делокруг на дејствување да даде допринос, пред се за лоцирање на проблемот и за решавање на истиот. Тука се наоѓаме и ние, и беше презентирана анкетата која беше спроведена, каде што можам слободно да кажам дека Секторот за внатрешни работи Струмица високо котира по однос на овие активности што ги преземаме. Значи, би сакал да кажам дека СВР Струмица, значи, во 10-те општини кои ги покрива, има воспоставено локален совет за превенција, која претходно реков дека претставува алатка во рацете на градоначалникот, каде што може да пред се, значи, да се повторам, лоцирање на проблемите и решавање на истите.